8 планети за добра ноќ. Бојан, слези долу, имаме изненадување за тебе, викна мајка му. Бојан прекина со цртањето и со брзина на светлината истрча од собата и слезе по скалите. Кога таму го чекаше неговиот војко, кого го немаше видено повеќе од една година. Војче Боби, воскликна Бојан и го прегрна најсилно што можеше. Ова е за тебе, се надевам дека ќе ти се допадне, му рече војко му, подавајќи му голема кутија на која имаше нацртано планети. Војче, дали знаеш колку ги сакам планетите и Вселената и Сонцето, се радуваше Бојан. Ајде да одиме и да ги наместиме во твојата соба, што велиш, предложи војко му. Бојан само кимна со главата и заедно тргна кон неговата соба. Дали може да ги наместам на твојот кревет, праша војко му. Да, може. Кога ќе заспивам, ќе си замислувам дека патувам низ Вселената. Војко му почна да ги вади една по една шарените топки од кутијата и како што ги закачуваше, му објаснуваше. Прво ќе го ставиме Сонцето. Сите планети од нашиот сончев систем се вртат околу него. Значи Сонцето е најглавно? Праша Бојан. Точно. Првата и најмала планета е Меркур. Неја ќе ја ставиме најблиску до Сонцето. Потоа е Венера. Неја можеме со голо око да ја видиме навечер на небото. Многу силно свети. Навистина, ќе ми ја покажеш ли, војче? Да, кога ќе се стемни, таа е најсјајна од сите звезди, објаснуваше војкото. Следна е планетата Земја, а веднаш до неја ќе ја ставиме планетата Марс. Аха, значи Марс е црвената планета, заклучи Бојан. Да, а до неја е Јупитер, најголемата планета, рече војко му и продолжи. А по неја доаѓа Сатурн. Дали знаеш дека само Сатурн има прстени околу себе? Праша војкото. Бојан не одговори ништо, како магепсан гледаше како пред неговите очи се создава сончевиот систем, каков што го гледаше во книгите и на интернет. Малите топки планети висеа над неговиот кревет. Еве уште последните две, Уран и Нептун, го слушна гласот на војко му, и сончевиот систем е готов. Бојан беше пресреќен. Војче, ти благодарам најмногу на свет, прекрасни се. Ветувам дека ќе ги научам имињата на сите планети, зборуваше со радост. А живеат ли луѓе на некоја од овие планети? Можеме ли да патуваме, например, на Марс? Љубопитен беше Бојан. Војко му се насмевна. За сега не можеме да патуваме до другите планети, а од сите 8 само на Земјата има живот. Штета, ќе беше убаво да се прошетаме до Марс, се разочара Бојан. Но слушај, знаеш ли што е најинтересно, праша војко му. Што? Праша Бојан. Твоите планети светат навечер, одговори војко му. Навистина? Едва и чекам да видам. Колку е часот? Кога ќе се стемни? Прашуваше Бојан. Дури се стемни, ти можеш да ја нацрташ планетата Земја, предложи војкото. Да, се согласи Бојан. Ќе биде иста како она над мојот кревет, а потоа ќе патувам во Вселената, се насмевна, замислувајќи се себе си како слетува на планетата Марс.